После излетот во четирицилиндричните води, Мерцедес АМГ се враќа на корените и најавува V8 револуција. Од компанијата молчешком потврдуваат дека критиките на јавноста беа оправдани и дека од возилата со оваа значка оправдано се очекува да имаат поголеми агрегати, погласен звук и емоционален дизајн. Враќањето на она што АМГ некогаш беше се очекува да започне при крајот на годинава, најпрво низ кросоверските модели, а потоа и во остатокот на понудата. Главен протагонист ќе биде новиот V8 агрегат, кој покрај недвосмислените перформанси ќе ги задоволува и современите еколошки норми. Истовремено, неомилениот четирицилиндричен плагин хибрид постепено ќе се повлекува од клучните модели. На негово место доаѓа редниот шесцилиндричен турбо со 450 коњски сили, кој веќе се користи во ГЛЦ 53.